Што туку завршивме со состанокот со претседателот на Европската народна партија, господинот Дол. Имавме исклучително квалитетен состанок. На состанокот го информирав претседателот на Европската народна партија, господинот Дол, за актуелните случувања во Република Македонија, за тешката економска ситуација во која што се наоѓа нашата земја, за негативните резултати кои што ги постигнува нашата земја, за отсуството на реформи во било која сфера која што претходно беше ветувана за време на предизборната кампања и на предвремените, но и на локалните избори во Република Македонија, отсуството на реформи во образованието, отсуството на реформи во здравствениот систем, отсуството на реформи, политички реформи, отсуството на реформи во судството. Исто така ја истакнавме нашата улога кога учествувавме во процесот на креирање на реформските закони, каде што ВМРО-ДПМНЕ исклучително конструктивно учествуваше во креирањето на содржината на истите, додаде вредност во истите, и тоа беше основен тригер, основен мотив за да може Европската комисија да даде извештај како што даде, односно да препорача безусловно отпочнување на преговори помеѓу Република Македонија и Европската комисија. Генерално, од страна на господинот Дол беше поздравена и недвосмислено беше искажана поддршка за политиките на ВМРО-ДПМНЕ во Македонија, но и надвор од Македонија. Така што можам да заклучам дека имавме исклучително квалитетен состанок, состанок кој што изобилуваше со голема доза на пријателство, каде што имаше поддршка од страна на претседателот на Европската народна партија и состанок на кој што отприлика ги дефиниравме чекорите кои што ќе следат во периодот понатаму. Исто така го информиравме и господинот Дол, претседателот на Европската народна партија, за протестниот собир кој што ВМРО-ДПМНЕ ќе го организира на 2 јуни. Очекуваме недвосмислена поддршка од страна на нашите сестрински партии и Европската народна партија.